Заврши јавната расправа на Центарот на заедниците. Целта на расправите беше креирање на акциски планови за локални стратегии на Општина Струмица за соработка со граѓанскиот сектор и социјалната заштита, како и подобрување на образовниот процес. Присутните дадоа свој активен придонес во креирање на локалната политика, како и свои предлози за имплементација на нови проекти до 2017 година. Целта беше да се сосредоточи информацијата која е изработена во самиот акциски план, да се редефинираат или да се погледаат, да се прегледаат и да се редефинираат предложените активности за мерките и приоритетите кои се однесуваат на самиот стратешки план за развој на образованието и да се пристапи кон веќе од утре кон финализација на самиот документ, за да може во следните месеци Советот на општината да го разгледа и да го одобри, со тоа што фактички акцискиот план од неговото одобрување од страна Советот ќе постане и основен инструмент за спроведување на стратегијата за развој на образование. Проект координаторот кој денеска и вчера беше присутен на јавната расправа се надева дека Советот на Струмица ќе го поддржи акциониот план и ќе го усвои. Општина Струмица во декември 2014 година ги усвои локалните стратегии за соработка со граѓанскиот сектор, младите, развој на образованието и социјалната заштита на своите граѓани, кои се изработија со учество на граѓаните и сите заинтересирани страни во процесот на нивна подготовка.